Понеделник ги викам сите стечајци кои не се обештетени, кои добија негативни решенија, да дојдат на состанок во салата, во собранието во општина во 10 часот, там прибирајќи владината седница помина предлог законот за стечајци, што ќе има дополнет, така да после 20-ти ќе иде во собраниска процедура, чим ќе излезе собраниска процедура, тоа ќе се гласа и ќе излезе службен весник и повеќе информации ќе дам на состанок. Така да овај пат треба да ги опфанат сите луѓе што не беа опфанати. Самоволно што напуштија, спогодбено, у тај дел. Оти највише има со одбиени по тај основ по кои се по самоволно напуштени и спогодбеното. Така, ќе може ли да ни кажете колку стечајни работници не беа опфатени со последниот закон? Бројката беше околу 170, 180 кои не беа опфанати. Меѓутоа, од тие 180 има поднесено приговорни жалби, и на петина ми се јавија дека, бидејќи кажуваме дека добиле во позитивни. Така да, бројот е намален, може и до денеска некои други да се добиле, те тоа е што добиваат решение, па не се ни јавуваат. Во Штип колку стечајни работници има и колку од нив добија позитивно решение? И позитивно негде околу 260, ама околу 270, може и до 280 да има.